Празничните ковид мерки кои предвидуваат забрана за работа на угостителските објекти по 18 часот и организирана прослава на Нова година ги испратија македонските туристи на новогодишен дочек во соседна Србија. Има интерес за патување во соседна Србија, поточно во Купоник, Златибор, Врњачка Бања, Соко Бања и останатите нивни капацитети и евентуално нешто многу мал број во соседна Бугарија. Во меѓувреме, резервациите за веќе закупените домашни хотели се во неизвестност, иако до пред само неколку дена речиси сите капацитети во Малешевијата беа полни. Веќе половина од капацитетот за нова година е исполнет, што кај нас не било случај до сега, бидејќи ние нова година продаваме на 1 јануари. Секој 1 јануари е веќе пополнета цела следна нели, нова година, празниците новогодишни деновите. Инако интересот кај нашите, за нашите гости е за дводневен и тродневен аранжман. Има прашања многу, има предрезервации, да речеме дека повеќе од половина капацитетот е веќе пополнет. Сепак известно е дека голем број приватни вили во Малешевијата и Осоговијата ќе останат полупразни. Нема никаква забрана за издавање на викендица на семејства и едно семејство да може да биде во некоја викенд куќа било каде на територијата на нашата земја. Меѓутоа, секако дека е кривично дело издавање на викендици на групи на луѓе. Веќе се изготвени сите планови за засилени контроли, тоа ќе го направиме веќе од наредната недела и во текот на новогодишната ноќ. Така да за полицијата ќе има многу работа, меѓутоа здравјето и животот на граѓаните мора да ни бидат врвен приоритет. Новите мерки ги пореметија плановите на многумина, но дека некако вид на прослави ќе има е многу известно. Прашање е само како тие ќе се организираат.